62-годишен штипјанец утрово е пронајден мртов во сопствената куќа. На телото на починатиот штипјанец лекарите од итната медицинска помош констатирале повреди во пределот на главата. Ова на случајот фрли сомнеж дека се работи за насилна смрт, поради што увид покрај крим техника од СВР Штип утрово вршеше и увидна екипа од МВР. Случајот во полицијата го пријавила соседка. Утринава во 7 часот и 45 минути во полициската станица во Штип пријавено е дека во куќа на улицата Сутјеска пронајдено е безживотното тело на маж на возраст од 62 години. Од извршениот преглед на телото на починатиот констатирани се видливи повреди, особено во пределот на главата. Се преземаат мерки и активности за целосно расчистување на случајот. Починатиот Трајко Б бил корисник на социјална парична помош и татко на две деца. Соседите велат дека бил мирен човек. Го познававте ли човекот? Да, да, многу добар човек беше, фин, ко поминеше се, добар ден, здраво, како сте? Работеше некаде? Да, во такси возеше он. А кога разбравте за ова? Ами, прегиска. Како, што се случило, што знаете вие? Ништо, ни кажаа дека го утепале. И тоа. Имаше некакви проблеми човекот? Појма не. Секој има проблеми. Немам појма. Смрт под неразјаснети околности со индиции дека се работи за убиство. Истрагата на полицијата, вештачењето на доказите треба да ги утврдат причините за смртта на 62-годишниот штипјанец. Телото е предадено на обдукција. Пред една недела семејна расправја во Кочани заврши трагично. Кочанец со нож до смрт ја избоде сопругата и се фрли од покривот на куќа.